Со радост викни ти, нешто ново научи, Блипи! Уау, птицата носи куп гранчиња. Така, Куци, ги носи во гнездото. Се прашувам, како птиците прават гнезда. Добра идеја! Да одиме по птицата и да видиме дали ќе ни покаже. Ќе ми требаат крилја и фаќалка. Потврдувам, крилја и фаќалка. Активирај Блипи портал! Смалување! Блипи мобилот е спремен за авантура. Хеј, јас сум Блипи, а ова е Куци. О, не! Што се случи со твоето гнездо? Здраво, Блипи и Куци. Јас сум Џоди. Гнездово ми се распадна во бурата синоќа. О, не грижете се, јајценца. Мамичка е на мисија да изгради ново гнездо. Се прашувавме како правиш гнезда. Па, ќе ми треба некој да ги почува јајцата. Куци со задоволство ќе ги почува. О, благодарам, Куци. Блипи, ќе дојдеш со мене по материјал? Треба кал и гранчиња. Има блиску до гнездото на Џејк, па ќе треба да го збуниме. Многу е недружелюбив. Одиме! А, умно птиче. Џоди, до каде си со тревата? Собрав трева. Следна е калта. Калта стигнува во гнездото. Ни требаат уште неколку стапчиња од оваа гранка. Пак ли овој? О, благодарам, Куци. Време е за градење. Прво, правам округла рамка од гранчиња и трева. Па додавам уште гранчиња едно врз друго. Уау! Сѐ правиш со клунот. Калта е како лепило и го држи гнездото како целина. Гнездото ти е преубаво, Џоди, а јас добив одговор на прашањето. Како птиците свиваат гнезда? Птиците како Џоди наоѓаат природни нешта, како трева и гранчиња, потоа ги лепат со кал. Ажурирај го одговорот, Куци. Довидување, Блипи и Куци. Ви благодарам за целата помош. Довидување, Џоди. Чао, јајца.